За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите јунешко на бургундски начин. Чадената сланина ја сечкаме на долгнавести парчиња. Потоа месото со нож го засекуваме формирајќи џебови. Во џебовите ги ставаме парчињата сланина. Шпикуваното месо го ставаме во длабок сад. Потоа го преливаме месото со црвено вино. Во садот ги додаваме и зрната црн пипер. На макдоносот му ги отсекуваме рачките. Рачките макдонос ги додаваме во садот со месото. Чешнињата лук пак ги сечкаме на парчиња и ги додаваме во садот. Главицата кромид ситно ја сечкаме, а потоа ја додаваме во садот. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го оставаме месото да отстои во маринадата 24 часа. Го вадиме месото од маринада. Потоа го сушиме со хартија. Преостанатата чадена сланина ја сечкаме на коцки. Исечканата сланина ја ставаме во тава за пржење на оган. Во тавата додаваме и масло. Откако сланината ќе се испржи, во тавата го додаваме шпикуваното месо. Морковот го сечкаме на кругови и го додаваме во тавата. Корените од целер и пашканат пак ги сечкаме на парчиња. Исечканите корени од целер и пашканат ги додаваме во тавата. Откако ќе порумени од сите страни, ја вадиме шпикуваната разбратна од тавата за пржење и ја ставаме во земјена тава. Со црпалка го вадиме зеленчукот од тавата со маринадата и го додаваме во тавата за пржење на оган. Содржината од тавата за пржење ја претураме во земјаната тава. Земјаната тава ја ставаме во ревња. Печеме 2 часа на температура од 180 степени. Во меѓувреме преостанатата главица кромид ситно ја сечкаме. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме конзервираните домати. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Во тавата ги додаваме ловоровите листови и босилекот. И шеќерот го додаваме во тавата. Промешуваме. Потоа ја тргаме тавата од оган. Макдоносот ситно го сечкаме. Парчето алуминиумска фолија го попрскуваме со масло. Со рака ја намрсуваме целата фолија. Врз фолијата нарасуваме сечкан макдонос. Ја вадиме испечената разбратна од земјаната тава и ја ставаме на средината на фолијата. Потоа ја свиткуваме во фолијата. Ја притискаме со раце фолијата за макдоносот да се залепи за разбратната. Ја отвораме фолијата. Разбратната ја сечеме на парчиња. Чинијата за сервирање ја украсуваме со лист зелена салата. Со црпалка на чинијата го нанесуваме доматниот сос. Врз сосот скалесто ги редиме парчињата разбратна. На чинијата за сервирање ги распоредуваме маслинките. Декорацијата на јунешкото на бургундски начин ја завршуваме со листови целер. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 и пол часа. Добар апетит!